Добар ден од пред спомен куќата на првиот народен херој на Македонија после Втората светска војна, на одбележување 80 години од зверското мачење и ликвидирање на големото име, големиот човек, големиот Македонец Страшо Пинџур. Со овој голем македонски син ќе ги започнеме јубилејните чествувања на голем број ваташани и кавадарчани кои херојски и несебично се дале себе си за каузата за самостојна Македонија и ги положиле своите животи за нашата иднина. 80 години Ваташа и Кавадарци се горди на своите синови, не оставајќи ги на забот на времето, туку напротив, одавајќи им почит достоен за ликот и делата нивни, такви какви што биле, бестрашни, одлучни, желни за конечно ослободување. Ликот и делата на Страшо, на неговиот другар, комшија, соборец, габерот, на 12-мината младинци чии идеали и соништа беа уништени во еден миг од валканите раце на бугарските фашисти. Велат, човечки е да се прости, ама уште почовечки е да се побара прошка. Ние нема никогаш да заборавиме, а ако има волја, добра волја од другата страна, можеби и ќе простиме.